43-годишниот велешанец Павле М, за кого полицијата пред повеќе од една година распиша меѓународна потерница, во текот на вчерашниот ден е екстрадиран во Велес. Според надлежните, станува збор за лице кое подолг временски период е инволвирано во недозволена трговија со дрога. Павле М, како што објави Министерството за внатрешни работи, бил дел од криминалната група македонски државјани кои организирале транспорт на хероин на релација Република Македонија до земјите од Западна Европа со крајна дестинација Шпанија. Оваа група, Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал ја разби во 2012-тата, при што на 31 март истата година на граничниот премин Богородица беа запленети 2460 килограми хероин и беше поднесена кривична пријава против осум лица членови на групата. Велешанецот бил еден од организаторите на транспортот на хероинот. За делото му е поднесена кривична пријава и во отсуство, во април 2013 година е осуден на казна затвор во траење од 10 години за извршено кривично дело, недозволено производство и пуштање во промет на наркотични дроги и психотропни субстанци. Според сознанијата на полицијата, по бегството од Македонија Павле М престојувал и живеел во градот Петрич во Република Бугарија. Во меѓувреме се стекнал со бугарско државјанство и продолжил со криминалните активности поврзани со недозволената трговија со дрога. Надлежните, работејќи на сузбивање на организирана криминална група, чии членови оперираат и делуваат од територијата на Македонија, Бугарија, Албанија и биле инволвирани во организирање на транспорти со наркотична дрога марихуана, кокаин и хероин заради понатамошна продажба, изминатава година го идентификуваше лицето Павле М како еден од членовите и организатор на истата. На 17 мај бил лишен од слобода во Грција, а веќе вчера беше екстрадиран во Македонија. Врз основа на кривични пријави во 2009 година пак Павле М бил осуден на казна затвор од 4 години и 6 месеци за сторени кривични дела од областа на недозволена трговија со дрога.